Велат дека среќата му се насмевнува на секој од нас повеќе пати во животот и дека таа е всушност под прстите, но сепак треба да посегнеме по неа за да ја дофатиме. Добра ви вечер и добре дојдовте во четвртото издание на Фактор среќа, во кое што денес за среќата зборуваме со Благој Блаж Маротов, музичар, композитор, кантавтор, професор, човек чиј што цел живот е исполнет и изграден со музика. А колку овој негов животен пат бил послан со среќа, ќе дознаеме вечерва. Блаж, добро вечер и добре ни дојде во Фактор среќа. Добро вечер, задоволството е мое големо што сум повторно во Алфа телевизија и што можеме вечерва да се дружиме со гледачите на ова фреквенција. Фактор среќа е емисија во која што сакаме да зборуваме за среќата и е поддржана од Државна лотарија. Секако првото прашање за секој мој гостин, веруваш ли во среќа и колку факторот среќа е важен во животот, во се што правиме, и приватно и професионално? Апсолутно верувам, затоа што зборот како збор е само збор, но неговата суштина е навистина едно нешто без кое што во животот, во оној наше патување, ние животно патување што го имаме, без одредени моменти да не ни се случат убави работи, без среќа тоа не може да се случи. Мислам и убави и неубави, среќата е секогаш потребна и јас целосно верувам во тоа дека треба да се има среќа и да правиме се, да ја намамиме, да не послужи, да ни биде во сите ситуации тука. Па дури и кога ќе ни тропне на врата среќата, да умееме да ја чуваме и да ја негуваме, односно да работиме на неа. Знаете како е, среќата се случува кога човек можеби најмалку очекува и сме имале низ животот, нели, низ ова патување животно, моменти каде што нешто не очекуваш дека ќе се случи и велиш за среќа овака се случи. И тоа е тоа вистинска среќа, кога неочекувано ќе се појави од некаде, ќе направи нешто добро или ќе спаси човека од нешто. Мислам, барем така јас сум ја видел до сега. Ти си на нашата музичка сцена цели 5 децении, половина век посветен на музиката и поминат заедно со музиката. Уште од најрана возраст, влюбеник во музиката и тој патокас верно го следиш цел твој живот. Дали тоа беше среќна околност да се определиш за музика или можеби имаше некои други фактори што влијаја да станеш музичар? Па веројатно среќа се случи, затоа што сега во тоа време ја во основно училиште бев одличен ученик и нели тогаш беа така по актуелни професии, лекар, инженер и моите родители типуваа на тоа, добар ученик да се запише и да биде некоја таква професија. Но мене некои среќни моменти веројатно се случија. Случајно слушаме на радио со мајка ми дека ќе има конкурс за аматери пејачи. Дури ја и на мојот концерт тоа го кажав со господинот Перо Христов. Тоа беше прв случајен настап таму, кај што се отворија вратите во тоа поле на музиката. Потоа доаѓаше Златно Славече, па дојде гитара. Сето тоа се одматуваше така. И кога дојдов да се запишам во средно музичко, овде во Скопје, мајка ми надвор се крстеше да не ме примат. За да, нели, во тоа време што ќе свираш, ќе видиш, нели? А ја целиот среќен што ме примија со убаво све тоа и така тргна мојот пат. Понатака се случуваа така среќни моменти, нели, во несреќа, среќа. И тој пат се определи, некако тоа ми стана животна определба, музиката ја засакав преку неа, доживеав убави моменти во животот и не би можел да се пожалам дека ми била погрешна одлука, бидејќи некако патот го поминав убаво и тоа е добро кога човек од тоа што го работи, кога е исполнет, кога има убав фидбек. Од таа твоја
навистина пребогата, слободно можем да кажам, музичка кариера, исполнета со многу создавање музика, со многу интерпретирање музика, со учество на фестивали, на разни емисии. Ти беше дел и од оркестарот на Македонската филхармонија, долги години работеше и во Средното музичко училиште како професор. Кои ти се најсрекните периоди од тоа музичко животно патешествие или каде најмногу ја најде среќата? Па вака, Ирена, нормално е да човек кога има долг животен пат, нели, јас имам се години, нормално и низ тоа, многу често кога разговарам со пријатели, ќе ми дојдат навраќања на моменти, ќе почнам да раскажувам за одредени ситуации што ми се случиле, нели, ние бевме во Југославија, па по целиот Балкан делувавме за наша среќа. И затоа си жива енциклопедија кога ќе почнеш да раскажуваш. Така и се чувствувам како да 3 романи можам да напишем и што е нормално тоа, се не е тоа нешто посебно кога човек поминал нормално. Но бидејќи ја учествував во повеќе жанрови во музиката, имав моменти каде што сум се чувствувал среќен и сега можам само да нафрлам некој, не можам да издвоам дека тој бил најдобриот. Сум имал убави моменти и во Македонска филхармонија кога работев. Па и како студент ми се случија убави работи, уште таму некаде прва, втора година кога почнав. Тие ги памтам како убави моменти, например, одев на джез семинари, па имав таму убави моменти горе на Истра. Имав еден убав момент што ете го кажувам и тоа за мене беше една среќна околност со Бело дугме кога снимав исто така студент на втора година. Ги имало повеќе, не можам сега да издвоем некој. Па со таа излез група кога свирев бев среќен затоа што бев најмлад во групата, таму беа веќе доста искусни волци, бившите членови на Лепи Сол, Гаро и Кокан, направи еден бенд и покојниот Кире Костов. И тоа беше за мене убави моменти кога ете те поканиле такви музичари, докажани, искусни, квалитетни и така, многу моменти сум имал убави и сум среќен за тоа. Го спомена концертот кој што го направи во Македонската филхармонија ова 2025 година, еден концерт кој што чинам долго време и го очекуваше ти, а и публиката што ја следи твојата музика и твојата работа. И тоа беше навистина една извонредна вечер, една фузија на музика, на емоции, на твои добри пријатели и соработници кои што споделија музика со тебе на сцената. Прекрасно. Па, тој концерт некако баш од причина што бев зафатен на повеќе жанрови во музиката, не можеше да се случи во овој дел мојот изведувачки, вокален изведувачки дел, бидејќи низ минатото бев многу посветен на изведувач како инструменталист на контрабас. Таму дадов многу години од својот живот во работа, во вежбање, тоа сите инструменталисти знаат колку е потребно за да се направи нешто во тој сегмент. А ова се случи некако од кога се растеретија сите тие други ангажмани и повеќе се посвети на создавање на музика и тоа се некои моменти се случиле, еве, некаде после пандемијата ми дојде некој порив на создавање на музика, на ова поп музика што издадов веќе еден албум, па уште неколку синглови, сигурно имам материјал за уште еден албум. И тој концерт дојде како некоја круна на сета таа работа од, да речеме, 10 години, како индивидуална моја работа, надвор од тоа што пред тоа работев и со Јуле, како дуо и по другите ансамбли каде што работев. Па и во Алфа имав еден среќен момент што не смеам да го прескокнам. Она учествував дека ова живење, да речем, 7 години во двата серијала Зајди и посебно Еден бакнеш, кај што бевме заедно. И кај што беше раководител на оркестарот, да, Еден бакнеш. Во Зајди беше член, но ваму раководител и патем ги правеше аранжманите по 12 нови аранжмани секоја недела за тие преубави безвременски македонски хитови. Тие работи ме прават среќен. Например, ете сега малку ќе одвоиме време за таа Еден бакнеш. Ќе ми се дадеа песните во договор со директорот недела навечер, да речеме, емисијата се снима во среда. 12 композиции треба да се напишат аранжманите за тој 6 член оркестар. И такви предизвици мене ми беа секогаш дали ќе стигнам за тие 2-3 дена.
се стигнуваше, овдека останувавме по 10 часа, знаеш, за снимање. Нормално сакавме да виде колку што може во тој момент тоа убаво. И фидбекот ни даваше, ни враќаше убава среќа за тоа, ни исполнуваше, затоа што имавме убав фидбек од публиката дека тоа им се допаѓа. Па нели Алфа го репризираше долг период затоа што беше еден убав материјал. А ние бевме сите срекни и јас знам еве и кој ќе се сретнеме. Чувствата не сакајки не водат таму, или Игор кој ќе го сретнам, ретко го среќавам, ама знаеме зошто. Да, и останатиот дел од музичката Така. екипа. Знаеш што паметам јас од тогаш, бидејќи навистина повеќе часовни беа снимањата, да не речам и целодневни. Сите веќе кога ќе дојдевме на прагот на уморот и кога ќе речевме леле кога ќе завршиме да си одиме дома, ти никогаш во ниту еден момент не рече ајде кога ќе си одиме дома. Едноставно те краси една посебна енергија и ентузијазам, што е за воскити за Ја тоа го сакам, не само тоа, ја многу често после тие емисии, после долго снимање одев на друго снимање во кај французите, така ги викаме, оркестарот на ММ, каде што учествував таму исто 7,5 години, во истиот период додека бев и тука во Алфа, ама понекогаш и се чудев сам, имав една случка, често ја кажувам, снимавме овде зајди, од 4 имав термин. Знаете каде е Алфа, каде е македонска телевизија. Ја не знам како стигнав за 13 минути таму. Бев во 3 минути до 4, 15 до 4 овде на Кизо му велам, ја бегам. А ние завршивме. со летање. Ама тоа е тој порив што го сакаш тоа што го правиш и едноставно сакаш да го направиш. И тоа ме правело среќен. Дали имаш пракса, навика или барем делумно искуство со игри на среќа? Си ја барал ли среќата некогаш на тој начин? Да уплатиш лото, да изгребеш некоја грипка, да купиш инстант лос? Сум имал многу ретко. Обично не сум добивал. Имав еднаш... Ама за тоа во животот, во среќата и во љубовта и во музиката имаш Да, среќа. па не може секаде човек да добие, така е. Имав една ситуација, имаше европско првенство и решив ќе ставам на спортска за Германија и Португалија. Германците беа во голем налет и бев сигурен дека ќе добијат, на крај изгубија. И од тогаш не сум играл таму барем на спортска, а инаку сум голем љубител на спорт и секоја вечер гледам посебно фудбал, тенис и сите спортови, ракомет, кошарка. И Јуле стално ми вика, добро, толку кога следиш, ги знаеш сите играчи, све знаеш, зашто не играш? Па едноставно, тоа не ме, можеби тогаш се пресекла таа среќа, не значи дека нема да се обидам некогаш. Ајде сега да направиме еден тест и да видиме колку те сака среќата кога се во прашање игрите на среќа. Јас тука имам грипки Урбан Стил од Државна лотарија. Тоа се овие грипки кои што имаат извонредни парични награди, а имаат и награда електричен мотор, кој што е идеален кога ти се брза да стигнеш од едно снимање на друго или од една емисија на друга. Овде се неколку, едно јас те молам да извлечеш. Еве имаме тука и за гребење? Алатки за гребење. Овие сите треба? Да, ако изгребеш 3 полиња со ист износ, добивката е твоја. Почнувам? Да. Ајде. 1000 денари на првото поле, Урбан, иде на второто, 500 денари, 10.000 денари, А што е Урбан? 3 Урбани? А, не, 2. Урбан 2, Курбанот иде тој. 50 денари, 50 денари Нема и 100 ништо. денари. Ништо, баже, и овој Нема пат мотор. без среќа, но сега една грипка е, нели, мала веројатноста. Повеќе грипки ќе ти дадам на крај на емисија, па ќе имаш можност дома да изгребеш и да си ја пробаш среќата. Бидејќи исходот од гребењето грипка е ваков каков што е, ние малце да ја намамиме среќата, да дојде и да ни се насмевне. Баже, некоја песна на тема среќа има ли? Јас на вистина огромен број песни имаш испеано, не можам да се сетам дали си пеел нешто поврзано со среќа. Да, секако има. Дури албумот што го издадов 21 година се вика Среќа барам. И тогаш ми вика некој, бе, зашто као деме као немаш среќа па бараш. Не, среќа секогаш се бара, секој ја сака. Така се вика и едната од песните Еј среќо, на која што автор е еден мој пријател од Германија, наш сограѓанин, Горан Стојановски. Баш пред некој ден се слушнав со него.
И тој ми ја поклони песната, јас направив аранжман, ја снимив. Еј, среќо, дали уште на небо светиш? Еј, љубов, уште ли на мене мислиш? За среќа, а јас среќа барам, и барам, јас како да најдам среќа што ми припаѓа. Како јас да дојдам до твоето срце, како да ја најдам твојата душа, како да ги видам твоите очи, како да ја допрам твојата среќа. Прекрасно. Ете, навистина За песна среќа. посветена и на среќата. Имаш создавано песни посветени на многу нешта. Инспирација си наоѓал на многу места, а најчесто во љубовта. Ајде малку за твојата љубов и за твојата понежна половина и животна сопатничка Јуле, со која што до ден денеска често и настапувате заедно и ја делите и музичката сцена, не само домот и животот. Си раскажал ли некогаш како сте се сретнале? Како се случи таа Многу одамна среќа? сум раскажал. Поточно не на телевизија, баш на телевизија не. За тогаш списанието екран или не се сеќам што беше. Но вака беше. Не без музика, беше друга музика. Сабота беше, ја вежбав на факултет и свирев една многу интересна Сабота композиција. било како денот кога се емитува Фактор среќа. Сабота. Да. Значи среќен ден. Среќен ден. И јас тогаш на контрабас бев втора година на факултет бевме со Јуле. Вежбав една композиција многу интересна. Тој е Ханс Фриба, германски автор, ама многу слична на Бахова музика, соло композиција за контрабас и доста захтевна вака. А во соседната соба Јуле свиреше Бах, слушам некој свири еден прелудиум. И ја направив пауза, отидов да видам кој свири. Јуле, млада девојка, дотерана вака убаво, све. И ја викам, ајде да слушнам тоа што свириш. Што е Бах? Да, добро. И слушав и ја гледав. И така, после ја поканив пона да ме слушне во мојата соба. И закажа вечерта да се видиме. Као беше, ќе дојдам, не дојдам, ама дојде. И И три Песма точки. моја, закити се цвиетом и така натаму. Песма моја. Доста е. Замириши светом. Музика никогаш не е доста, но за да го искористиме времето што го имаме и да споделиме што повеќе среќни приказни и среќни моменти од твојот живот, таа убава ваша љубовна, а во исто време и музичка приказна го создаде семејството Маротови, музичко семејство. Не само ти и Јуле, туку и вашите синови прерасна во одлични музичари, наследувајќи го талентот што сте им го оставиле, но и надградувајќи го со сопствен труд. И тоа веројатно прави да сте горди и среќни родители. Па, имало секакви моменти, имало убави среќни моменти. Посебно во периодот кога децата растеа, па нели се определија исто така на музика и двајцата. Предпоставувам ти имале поддршка, за разлика од тоа кога твоите родители не биле баш сигурни дека ти е добар избор за професија. Па има поддршка и нормално е деца кога родителите им се музичари, кога секојдневието им е тоа и нормално да сакат да бидат и тие нешто слично или исто или подобро седно. Но имало убави моменти, со Бојан имавме прекрасни моменти, бидејќи се они 5 години разлика, потоа и со Гоци имавме убави моменти. Инаку тие случајно се Бојан кога се запиша во нижо му предлага као виолина, ја му реков подобро е клавир. А Гоце случајно исто стана контрабасист како мене и сега е прв бас на случајно, па сега не знам колку е тоа случајно. Во групата контрабас е во Македонска опера и балет. Па велам случајно затоа што од мал многу имаше желба, некако тоа следење на спорт, на фудбал, имаше една убава утакмица, една средба Италија
Франција, ако не се лажам, финале и така, гледајќи, тој се запали по Дел Пјеро. И нормално тие години, од кај 7 години натаму, му поминаа во таа пасија, фудбал сакаше. Дури почна да тренира сам, така имаше желба. Но показно се тргна од тоа и почна на контрабас. И тоа успешно го заврши, имавме со него убави настапи на надпревари, на еден меѓународен надпревар во соседна Србија, има 2 пати прва награда, каде што беше и финален учесник на завршниот концерт. Се тоа убави моменти. Заедно со Бојан свира, исто така Бојан го пратеше. Бојан имаше убави моменти на други надпревари по Италија. И тоа ни беа едни срекни моменти во фамилијата, каде што покасно и овде учествуваа во некои емисии на Алфа. Бојан беше редовен, нели, во Еден Бакнеш. Со Гоце имавме една убава емисија со тебе, Добра мисла, тоа беше исто така еден многу убав проект, културен. Да, и проекти поврзани со музика. Тоа Поврзани секогаш со музика, добре тоа дојдено беше- кај публиката. Да, беше прекрасно. Ние правевме некои враголи и чудеси, да речеме 2 контрабаси и клавир и така, беше исто убави моменти и ќе имаме снимките од сето тоа за сеќавање, за спомен. Имаш соработувано со многу звучни и значајни имиња од музичката сцена, од целиот овој регион. На почеток нешто спомна околу тие срекни моменти, но би сакала да те прашам кои од тие луѓе што ги сретна на твојот музички пат ти донесоа посебно задоволство и среќа? Затоа што си работел на вистина со вистински музички великани. Па, имало неколку средби, еве тоа што го спомнав со Бело дугме, тоа ми донесе, знаете како, кај нас, на публиката, и се обраќам сега, нели? Јас додека доаѓав навака, си мислев што е тоа, што го прави човек среќен. Јас сум човек кој што го сака редот во живењето. Тој ред што во последно време го имаме изгубено во нашата средина на живење и секогаш сум среќен. Не мислам само на чистотата сега што ни недостатува она хигиенска, општо ред на живење. И кога ќе ми се случи многу ретко за жал сега кај нас некоја таква добра прилика, јас сум среќен. Тоа е за мене среќа, затоа што жал ми е што сме обкружени со голем дел на неред во живењето. Жал ми е што ќе кажам така. Не е можеби се така црно, но не е светло. И најсреќен сум кога ќе се случат такви работи. Ова го поврзувам со тоа што ете сум имал една прилика тогаш со Горан Бреговиќ да снимам на тој албум далечната 82 година како студент, затоа што тоа ми донесе еден респект, еден почит во нашата јавност, што ја лично не го сметав тоа за нешто кој знае колку големо. Но ние би требало да се издигнеме и да знаеме што е вистински добро. Веројатно ќе ни треба повише време сега за тоа. Јас жалам што така морам да констатирам, бидејќи вреднувањето на нештата и сеопшто во поранешниот период пред неколку децении кога сме живееле било на едно подруго ниво. Не е дека ние така, ја лично сум го доживувал така. Беше така. Затоа ако кажам дека сум вежбал по 5 сата ефективно време на ден на контрабас, тоа било затоа што имало критериум кој што го барал тоа, а без тоа ти не си можел да бидеш никаде, ни во Загреб, кај што сум бил, ни во Љубљана, нити некој нема да ме предложил на Горан Бреговиќ дека ја треба да снимам со него. И тие моменти кои што ми останале или сме имале средби со други некои луѓе, личности од поранешната СФРЈ, кај што биле имиња, сега да не набројувам како разноразни групи, поединци, од Оливер Драгојевиќ, од X, кои што ние сме се покажале, дури не сум бил свесен дека тоа за нив било големо и добро. Нели, нашиот видик бил секогаш дека тие се изнад, тие беа големи и останува големи, но не почитувале и нас. Но пак тоа ниво на вредности ние сме го имале на многу високо ниво. За разлика што денеска тоа направи социјалните мрежи, секој може секој вели јас сум, лично се чувствував многу непријатно
2001 година имаше една емисија со еден мој пријател на една телевизија одеш и ја настапував таму секоја недела со синтезатори пеев по 2-3 песни во живо. Тој ми се обраќаше со маестро. Мене ми беше незгодно да ме вика маестро. А тоа всушност си, реално. За мене маестро беше диригентот. Затоа што диригентот го викаме маестро. Денеска секој е маестро. Дајте да ги очистиме улиците. И етерот и ветерот. Блаш, еве нешто што е сега една друга реалност и крајност, наградите во денешно време и колку тие ти значат после цело тоа огромно музичко искуство и потврда која што имаш добиено и стекнато. Оваа година настапи на сцената на Охридфест во Долни Сарај и успеа да освоиш наградата од новинарите. Колку ваквите награди те прават среќен се уште? Тоа прашање има одговор од неколку погледи, од неколку страни. Еден наш познат композитор, еминентен, секогаш вели никаде не се оди без очекување дека ќе се добие награда. И тоа е вистина, тоа стои. Но ова до сега што го зборував, малку се извинувам што бев можеби малку така остар или песимистичен, но или реален. Така чувствувам или реален. Тоа е тоа. А сега наградите ги има по разноразни основи се добиваат. Ова година ја што ја добив таа награда за последната песна на Охридски трубадури ми значи бидејќи групата новинари што беа присутни таму, тие се договорили и одлучиле да ми ја дадат мене наградата. Од тој аспект ме прави среќен и сум задоволен затоа што сепак во тоа едно мислење од неколку луѓе има нешто содржано што се заокружило дека тоа е таму каде што требало да го дадат својот глас. Инаку може да се добие награда, може и да не, но важно е производот што си го направил да те направи среќен ако се чувствуваш дека е тоа добро направено и дека некаде ќе биде забележено или наградено макар и со еден аплауз или со еден збор. А во случајов производот што го создадовте ти и Огне Неделковски како текстописец ги направи среќни новинарите па и публиката па возвратија со награда. Беше тоа една многу интересна композиција со малку кантри шмек, подкрепена со многу необичен, дури би рекла модерен сценски настап со кој што исто така изненади. И многу интересен текст. Да. Нели, текст што го живееме сите. Па да. Уште ми е драго што песната после тоа е еден добар период, ја слушав доста и во нашиот етер, по нашите радиостаници, на неколку радија и тоа те прави среќен, затоа што, ете, производот што го крстивме, се нашол на пазарот и бил забележан. И тоа е една среќа, едно убаво доживување. Јас се надевам и верувам дека оваа песна, но и сите други песни што произлегле од твојата музичка работилница уште долго ќе се слушаат и ќе ги прифатат и нови генерации кои што со задоволство ќе ги потпевнуваат како што ние во денешно време ги сакаме и ги пееме тие песни. Мене ми беше исклучителна чест и задоволство да се дружиме денеска во Фактор среќа и ти благодарам што одвои време и што сподели дел од твоите музички патешествија и среќни моменти од твојот живот со мене и со гледачите на Фактор среќа и на телевизија Алфа. Мене ми е драго и благодарам на поканата. Пред се што искрен ќе бидам, не ја знаев емисијата, ја немав фатено вака. Добро, што туку ни почна циклусот. Да, ама посебно ми е драго што и не само што носи наслов, таков, Фактор среќа, туку што еве сте одлучиле да правите емисија за нешто убаво. И посакувам на сите луѓе да доживеат среќа секогаш, да го спојат тоа што пред малку го кажав, да се воздигнеме и ќе бидеме среќни повеќе во секој поглед на нашето живење. И благодарам и ги поздравувам сите гледачи на Алфа телевизија. И јас на тебе ти посакувам среќа, а за крај, за домат, ти спремив
заедно со Државна лотарија. Тука е еден сет од гребки урбан стил, бидејќи тука беше многу блиску кога почна да ги гребеш ти урбан 1, едно поле, второ, ни фалеше само уште трето, за да си заминеш дома со електричен мотор, ама кој знае, можеби среќата те чека токму тука. Ќе јавиш ако имаш за частење. Благодарам од срце. Ти благодарам и тебе уште еднаш за гостувањето, а ви благодарам и вам, почитувани гледачи, што бевте заедно со нас. Ви посакувам убава, пријатна вечер, добар викенд и не заборавајте дека следната сабота повторно во 18 часот ве очекуваме на фреквенцијата на телевизија Алфа со Фактор среќа поддржан од Државна лотарија.